Разговорите за формирање нова влада меѓу партиите течат, но засега сѐ уште никој официјално не се изјасни дали постигнал договор и претседателот на СДСМ Зоран Заев и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски остануваат на ставот дека ќе обезбедат парламентарно мнозинство од 61 пратеник. СДСМ вчера соопшти дека започнува сериозни преговори со претседателите на политичките партии со работни групи, членови на раководство на партиите за нов четиригодишен полумандат за стабилно мнозинство во парламентот и формирање влада. Разговараме исклучиво за формирање влада која ќе се грижи за сите граѓани подеднакво, ослободени од какви било етнички предрасуди или национализми. Влада која нема никакви дилеми кога е во прашање нашиот заеднички пат кој што се вика Северна Македонија и едно општество за сите, велат од СДСМ. Лидерот пак на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски вчера најави дека во следните денови ќе имаат средби со партиите кои освоија пратенички места за евентуално формирање нова влада, но притоа потенцира дека останува на ставот дека тоа нема да го прави по секоја цена, под закани и уцени, туку врз основа на програмски определби и визија за подобар живот на граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ, рече, е партија која што ќе се обиде да обезбеди парламентарно мнозинство од 61 пратеник и да формира влада, но не по секоја цена. За мене политиката е на ниво на филозофија, на принципи и на програмски определби и начелба. Оттука сите политички чинители кои ценат дека програмата со која ВМРО-ДПМНЕ настапи на изборите, а која најголем дел тоа би било и програма на работење на идната влада, можат да ја поддржат. Ние сме подготвени да разговараме не само со БЕСА, туку со сите политички партии од коалицијата предводена од СДСМ, рече Мицковски.